Денес православната црква ги празнува преподобниот Мојсеј Мурин и преподобниот Сава Псовски и Крипецки. Преподобен Мојсеј Мурин, египтјанец родум, а по професија прво бил разбойник и водач на разбойничка дружина, а потоа бил покајник и голем подвижник. Како роб на некој господар, Мојсеј побегнал и станал разбойник. Поради неговата голема телесна снага и безобзирноста, разбойниците го избрале за свој старешина. Одеднаш на него наишла грижана совест и покаяние за неделата што ги извршил. Ја оставил дружината, стапил во некој манастир и се предал потполно на послушност на својот духовник и на манастирскиот ред. Многу се користел со поуките на светите Макари, на Арсенија и на Исидор. Подоцна се повлекол на безмолвие во една келија, каде што целиот се предал на телесен труд, молитва, бдење и богомислие. Мачен од демонот на блудот, тој се исповедал кај духовникот Исидор и од него добил совет да пости што повеќе и да не јаде до ситост. Но кога и тоа не помогнало, тој по совет на старецот почнал ноќе да бдее и да се моли стоејки. Потоа, вообичаено почнал по цела ноќ да им носи вода на старците од оддалечен бунар. По 6-годишен огромен труд, најпосле светиот Исидор чудотворно го исцелил од блудните помисли, фантазии и соништа наведувани на него од демонот. Во старостар бил ракоположен за свештеник. Основал свој манастир и имал 75 ученици, а поживеал во овој живот 75 години. Ја провидел својата смрт и еден ден им рекол на своите ученици да бегаат, бидејќи варвари ќе удрат на манастирот. Кога учениците и него го викнале да бега, тој рекол дека треба да погине од насилие, зашто и самиот некогаш правел насилие според зборовите: сите што се фаќаат за нож, од нож ќе загинат. Па останал со 6 собраќа, варварите дошле и ги убиле. Еден од браќата бил скриен во близина и гледал, и видел 7 светли венци, како се спуштиле на 7 маченици. Преподобниот Сава Псовски и Крипецки. По потекло е србин. Се подвизувал прво во Псовскиот манастир Света Богородица и бил игумен во тој манастир. Многу го славеле, а тој бегал од човечката слава и се оддалечил на брегот на езерото Крипец, каде што основал нова обител во името на светиот Јован Богослов. Сепак и тука не можел да се скрие од славата и познатоста. Го посетил и кнезот Јерослав Псовски со жената. Сава не и дал на жената да влезе во манастирот, туку ја благословил и се помолил на Бога за неа надвор од манастирот и ја исцелил од некоја болест. Овој Божи светител се упокоил во 1495 година. Моштите негови биле и останале чудотворни. Од неговите ученици и приемници во Крипец се споменува игуменот Доситеј.